Наситен и е познат зелениот зачин кој е најчесто употребуван во кујната на секоја домакинка и секако во природните лекови кои се подготвуваат дома. Макдоносот е растение кое има огромно нутритивно и значајно лековито дејство, а за да се произведе кајнас е многу лесно, па токму затоа и многу се одгледува. Макдоносот секој може да го произведе ако сака. Тоа е едногодишно растение, а има од 5 до 6 жетви у годината, што значи секој месец се жедее по нешка. Го седеш и улеја, може на рет, а може и сачма да го седеш. Како сакаш така? Од семе, да. Иначе докудовно нешто е и повеќе пати се жнее. Нема човек кој за макдоносот не знае и кој не го употребувал, но секој на свој начин. Макдонос у се. У јадење се става, у зимница може да ставеш и добаре. Го користиме за ориз, у граф, у леќе, у секакви производи користиме и често го купуваме. Во манджа, во салата. Поради големата содржина на витамини од групата Б, магнезиум и калиум, Макдоносот го смирува нервниот систем и ја подобрува концентрацијата и памтењето. Витаминот B6 кој го има во оваа билка го регулира нивото на шеќерот во крвта, па затоа Макдоносот е природен лек и за диабетичарите. Макдоносот потекнува од Иран, но е употребуван на секаде во светот, токму поради здравите карактеристики кои ги поседува. На градскиот пазар Макдоносот се продаваше по цена од 10 денари за китка. Лошото време не ги спречи Штипјани да испазарат на градскиот пазар, а најбараните производи тие можеа да ги купат последниве цени. Кромит 40, компир 40 и цвекло 40 денари за килограм, марула 30 и зелка 50 денари за парче, домат од 130 до 150 денари, банана 70, портокал 50, јаболка 30 и лимон 60 денари за килограм.